Денови во општина Кавадарци, помеѓу граѓаните, е актуелна темава околу загадувањето на град Кавадарци, околу отварањето на цинкара во просториите на ИГМ Трейд, како и промена на урбанистичкиот план од Г2 во Г1, тоест од лесна во тешка индустрија. Пред неколку месеци оваа тема беше ставена два пати како точка на дневен ред на Советот на општина Кавадарци, каде што советниците на ВМРО-ДПМНЕ едногласно гласаа против и оваа точка не помина. Од тука сакаме да ја информираме јавноста дека ВМРО-ДПМНЕ, заедно со советничката група на ВМРО-ДПМНЕ, нема да дозволи ниту да поддржи нешто што е на штета на здравјето на Кавадарче.